Во завршна фаза е огласот за вработување на 18 лица во клиничка болница Штип. Одлуката е донесена, се чека завршување на изборите. Но како што посочи директорот на болницата доктор Владко Захариев, во процедура е уште еден оглас со кој би требало да се вработат нови 25 лица. Со овој оглас акцентот се става на техничкиот персонал кој недостасува во болницата. Актуелно што е, значи тој оглас што беше со 18 вработување, процедурата негова е во завршен начин, но поради изборите што се во моментот, од ДКСК немаме услови, значи, за подпишување на решение. Периодот на интервју на одлука е донесен, периодот на жалби е поминат, значи се чека само завршување на периодот на избори за тие 18 лица што се избрани да подпишат договор. Исто така треба да напоменам дека во процедура ние во Министерство за здравство и финансии имаме процедура за 25 други вработувања, каде што ќе има повеќе, значи, помошен персонал. Акцент ќе се има повеќе на помошен персонал во смисло на болничари, чистачи, технички персонал и медицински сестри. Значи тој следниот оглас што е за 25 вработувања. Дополнително до крајот на оваа година Захариев очекува да се распиши и трет оглас за вработување, со што би се намалил недостатокот на вработени. Оптимистички смета дека почетокот на наредната 2026 година ќе започне со подобра кондиција кога е во прашање бројот на вработени во болницата. И се надевам дека до нова година, оптимистички сега може од моја страна, ако успееме да има уште еден оглас. Недостаток има во сите одделенија. Најкритично сега не би можел некој да издвоам. Критични се сите, но некако се справуваме со тој недостаток. И се надевам дека со реализацијата на овие огласи 26-та ќе почнеме со веќе во подобра кондиција да биде болницата. Проблемот со недостаток на персонал во болницата се провлекува со години. Дел од лекарите заминуваат во приватното здравство, а се чека подолг период за вработување на нови лица. Со последните активности се прават напори да се зголеми бројот на вработени, како лекари, така и технички персонал, со цел да се подобрат условите за пациентите.